Добре дојдовте во неделното интервју на Радио Слободна Европа. Наш денешен гостин е ректорот на Универзитетот Кирил и Методи, професорот Никола Јанкуловски. Ректоре, во последните рангирања, македонските, речиси сите македонски универзитети забележуваат пат во рейтингот на квалитетот на образованието. Оваа вест не е ниту нова, меѓутоа не е воопшто пријатна и позитивна. Зошто според вас нема поместување нагоре? Сега најактуелно е рангирањето на Вебометрикс листата и можам слободно да кажам дека методологијата што Вебометрикс ја користи, сервисот на Вебометрикс, фактички не е постојана. Таа трпи од време на време промени кои што се одразуваат на рангирањето на поединечните универзитети во светот. Така што ние во јануари 2021 година нашиот универзитет донесе правила за поголема видливост на научните резултати, како што спомнав, и тоа придонесе за покачување на рангот на нашиот универзитет на Вебометрикс листата и понатаму со тек на време дојде до промена на методологијата. Еден од индикаторите кои што ја прават таа анализа беше тргнато страна на сервисот на Вебометрикс, а тоа беше индикаторот за присутност, каде што УКИМ беше доста застапен. Но, како што спомнав, самиот факт што беше тргнат индикаторот за присутност, доведе до намалување на рангирањето на нашиот универзитет на Вебометрикс. И тоа од, да кажеме, 1493-то место на 1611-то место, кое што се уште, значи, аналитичарите го сметаат за нормална варијација во текот на времето, историски гледано, на рангирањето на Вебометрикс. Предходно, нели, ние се покачивме за 118 места со предходните активности што ги спомнав, но заради постојаната промена на методологијата дојде и до падот на Универзитетот Свети Кирил и Методи за, еве да речеме, 100 места. И сметам дека останатите индикатори, кои што во главном се засновани на содржините на интернет сообраќајот, понатаму на цитираноста на наставно-научниот кадар, на Google Scholar профилите, понатаму цитираноста на авторите кои што објавуваат референции, односно објавуваат трудови во часописи со импакт фактор, и тоа, нели, во првите 10 најдобри часописи, се најважните индикатори кои што сега влијат на овој момент. Сакам да кажам дека тие варијации, промени на ворангирањето не значи секогаш и пат на квалитетот на универзитетот, туку варијации во промената на методологијата, односно во промената на тежинските, влијањето на тежинските фактори на индикаторите. Колку пандемијата, односно онлайн учењето, влијаеше да се намали квалитетот на образованието? Еве, вие сте професор на медицинскиот факултет. Какви идни лекари може да очекуваме ако истите немаат пракса со физичко присуство? Па секако дека пандемијата, која што никој не очекуваше, направи доста промени, или можам слободно да кажам, уназади многу активности во многу сфери на начинот и во живењето, во обществениот живот, и секако тоа даде одраз и на образованието и на науката. Посебно на образованието. Проблемот е кај оние факултети, односно институти, каде што имаат практична настава, еве како што спомнавте вие, медицинскиот факултет, каде што е проблем практичната настава. Но и тука превземавме одредени активности кои што упатуваат повеќе на вежби со физичко присуство, со тоа што ги намаливме групите на само неколку студенти, затоа што е незаменлива праксата кога се работи со физичко присуство на
еден добар дел од нашите единици. Професори реагираат дека денеска се бара многу помалку знаење за да се заврши факултет и да се дојде до диплома, отколку што тоа било порано пред 20-30 години. Го имате ли вие истиот впечаток и зошто е тоа така? Па секако дека Европскиот кредит трансфер систем доведе до некој промени во оваа смисла, како што кажувате, заради тоа што предходно испитите беа нели, со директно присуство и со физичко присуство, нели? Така што писмените испити или пак нарочито онлайн полагањата, па и онлайн и предавањата, и испитите, и вежбите, секако дека ќе придонесат за помал квалитет. Ректоре, колку често одборот за евалуација врши контрола на работата и квалитетот на УКИМ и кои се главно нивните забелешки доколку ги има? Па, новиот одбор до сега немаме сознание за некои конкретни забелешки. Се уште, мислам, тие се во фаза на припремите на нивната правна регулатива. Сме имале контакти со одборот, имаме и контакти со одборот нели, за акредитација и за самоевалуација. Ние како универзитети секогаш сме правиме сами самоевалуација, но имаме на секој неколку години и евалуација од Европската асоциација на универзитети. Сме имале нормално од нив одредени забелешки кои што не биле значени, но секако се трудиме тие забелешки да ги коригираме. Во државата со години не се вложува во научно-истражувачки проекти. Како тогаш да очекуваме подобар рейтинг и подобар квалитет на образованието, доколку не се вложува во науката? Со децени наназад, многу малку се вложува во науката, во нашата земја, така што ние постојано апелираме до сите влади и власти наназад, меѓутоа не сме задоволни од одговорот што го добиваме. И лично сметам дека сме најслаби во регионот, а за да не зборуваме пошироко. Ако кажеме дека еден постојан процент што се врти во јавноста, дека 0,1% од бруто домашниот производ се одвојува за наука, што сметам дека е далеку помал во нашата земја, во околните, да речам, земји во регионот е околу 1%, а во европските земји се движи некаде околу 2%, па и на 2%. И од тие 0,1% се трошат средства за плаќање на школарини во странство, што немаат никаква допирна точка со науката. Постојат одредени, да речем, финансиски средства што ги дава Министерството за образование за издавање на трудови во часописи со импакт фактор, па и можам да речам за одредени проекти, меѓутоа тоа е сосема и многу малку во однос на потребите. Незадоволство на кадарот од платите, несоодветни услови за работа, нема нови вработувања на факултетите. Сето тоа остануваат главни проблеми во високото образование. Како да се подобри оваа состојба и од каде да се почне, ректоре? Многу е важно буквално сите да сватат дека еден академски кадар, наставно-научен кадар, не се ствара со една, две, три, пет или десет години. Тоа е еден континуиран процес кој што трае, можам да речем, неколку децении за да се стигне до редовен професор. Нели, имаме асистент во неколку избори и доцент, вонреден редовен професор. Така што сите овие работи одземаат одредено време и ние не можеме да правиме празнини кога некој ќе отиде во пензија. Ние веднаш треба да најдеме начин, меѓутоа не зависи тоа од универзитетот. Пред се тоа зависи од Министерството за образование и наука и Министерството за финансии, давањето на согласности за вработување. Ни одалеку, значи, не се задоволени потребите на универзитет нашиот, а верувам и на другите, со вработување. Што се однесува до платите, мислам, незадоволството е големо. Па само еве малку да кажам некоја бројка, а тоа е
До скоро беше 36.000 за редовен професор, што се издвојува од буџетски средства. Сега е околу 39.000, што е премалку за, да кажеме, еден редовен професор. Сега некои од факултетите кои што имаат собствени приходи надокнадуваат и ги изголемуваат платите, нели, во согласност со законската регулатива. Се надевам дека во скоро време нешто ќе се промени со оглед на тоа што слушам дека нашиот синдикат на нашиот универзитет е во преговори со властите и да се надеваме на позитивен исход дека ќе има покачување, ете, нешто поголемо од досегашните примања. Го спомнавте синдикатот, меѓутоа одредени синдикални организации имаат забелешки во однос на тоа дека недостига комуникација, односно транспарентност во односите помеѓу ректорската управа и синдикатите. Зошто е тоа така? Па, мислам дека синдикатите треба да бидат независни од ректорот и ректорската управа. Нели, нашиот синдикат се формираше со едно репрезентативно големо членство и ете, функционира беспрекорно, регистрирано е, е учество во преговори и ете, се надевам дека ќе имаме позитивни исходи од тие преговори. Ректоре, дали УКИМ го постигна нивото на автономија која што ја посакува и можеме ли да кажеме дека сте имуни на политички влијанија без разлика од која партија доаѓаат? Па секако дека УКИМ има академска слобода, има автономија во управувањето, автономија во кадровската политика и така натаму. Значи, ние самостално и автономно одлучуваме за многу прашања и проблеми, нормално без мешање на политиката. Но, кога се работи, например, за финансиска автономија, тука не сме сосема задоволни, заради тоа што знаете дека сме под трезорското работење, кој што има доста ограничувачки фактори во поглед на финансиското работење на универзитетот. Посебно, тоа може да го истакнеме дека кога се работи за разни странски стипендии, кога се работи за исплаќање на странски проекти, значи имаме реални проблеми со тоа и еве во околните земји го нема тој проблем. Тука сметам дека треба нешто да се направи од страна на државата, да бидеме ослободени, ако ништо друго, барем за собствените приходи. Мислам, од трезорското работење. Ректоре Јанкуловски, ви благодарам за интервјуто. Ви благодарам и вас на ова интервју. Вам почитувани, ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Довидување.